Јелена, дали знаеш која е нашата најдобра репрезентација? Па, или фудбалска, или ракометна. Неточен одговор. Општинската репрезентација. Имено, иако во општините сѐ уште не постои закон за регулирање на трошоците за репрезентација, парите домаќински се трошат на корисни, енергетско ефикасни и одржливи проекти. А за репрезентација на месецот избрана е општина Арачиново. Градоначалничката на оваа општина парите наменети за службени ручеци ги трошела на миризливи свеќи, решо, чајници, тацни за чај, калап за мафини, пет овали за готвење, дрвени лажици, чоколади, маслинки, руски салати, пилешко месо, димено месо и босански суџук. Од општината ни изјавија дека ако го погледнеме убаво списокот, ќе откриеме дека со овие пари всушност е опремена кујната во општината. И тоа со цел да се заштеди на огромните сметки кои се прават за службените ручеци по кафаните. При тоа додадоа дека заштедените пари планираат да ги потрошат на депилација, педикир и маникир, но и на жива музика, бидејќи тоа е неизоставен дел од службените ручеци.